Во програмата Радио што се гледа денеска продолжуваме на тема медиумска писменост за родова димензија. Целта е токму пренесување на медиумската писменост, подготвување на јавноста, соочување на јавноста за можностите кои што ги има жената во одлучувањето во зајницата и подигнување на свеста за промените за родова еднаквост. Денес наша гостинка е повторно жена политичар Ирена Стериовска, советник при Советот на Обштина Прилеп, координатор на советничката група на ВМРО-ДПМН во Советот на Обштина Прилеп, член на Извршниот комитет на Унијата на жени на ВМРО-ДПМН и не би направивала повеќе, но само би сакала да ви кажам добре дојдовте во нашето студио и благодарам што прифативте да бидете дел од овој разговор. Ви благодарам и вас што ме поканивте еве денеска заедно да разговараме на темата на политиката и жената во политиката. Да, прво и основно прашање е поврзано со тоа колку денеска жената може да носи одлуки во овој свет каде што сметам дека мажите доминираат кога станува збор за политиката. Како може една жена да делува за да може да ги развива своите вештини, за да може да одлучува во заедницата и да може да помага во заедницата во рамките кога е станува збор за одлуки кои што треба да бидат насочени кон подобрување на сите услови во заедницата. И морам да кажам дека првпат Ирена ти си ќе ми извини што ке, слободна, во прво слободна, лице ќе се да. И јас би сакале така да ни биде поблиско во пријатно се да доминира. Да, така да вие сте прва, ти си прва жена која што е координатор на советничка група и прва жена е и од другата страна која што е координатор и од опозицијата сега во Советот, првпат жени се е координатор. Ние не снимале ниту председател на Совет, имавне, да, како замена, имавне две председателки на Совет на Обштина Прилеп. Жената некако не ги достигнувала тие, да речам, позиции поврзани со одлучувањето. И токму и тоа е прашањето. Може ли жената да делува за да може да достигне повисок степен на одлучување во рамките на заедницата? Јас би рекла дека може, но првен, дали сака? Доколку сака, ќе успее да годи тој трнлив пат, кој што е пат во политиката и во партиите. Меѓутоа, кога се сака, се може. Јас денеска сум пример за тоа. Затоа што моите почетоци во политиката и во партијата од каде што доаѓам ВМРО-ДПМН, можам да речам пола век од онако што денес јас сум. На моја 41 годишна возраст, денес, која што ја живеам, моите почетоци во ВМРО-ДПМН се од моја 20-та година. Што значи дека пола век од мојот животен век до сега е посветен токму на партијата и на политиката. И токму поради тоа, денес јас набројавте неколку функции кои што ги носам и ги работам и внатре во партијата, а и во рамките на Советот на Обштина Прилеп. Не е лесно, знаете зошто? Затоа што мажите сепак мислат дека политиката е за мажите и дека ние жените им се мешаме во нивната професија. Меѓутоа, еве времето покажува дека ние жените знаеме, можеме и сакаме да ја работиме оваа професија. Затоа што кога нешто треба да се сработи, ако она што го има кажано добро позната мисла од Маргарет Тачер, ако сакаш нешто да биде сработено, дај го на жена, тоа дефинитивно ќе биде сработено онака како што треба. Е сега, знаете како, во политиката не можете вие да навлечете со сила жена да го работи. Мора да има страст, како и за се друго, кое што било кој, без разлика на пол или на род, некоја професија ја работите. Без разлика вие дали сте маж или жена, новинар. Ако вие немате страст, нема да бидете добар новинар. Нели? Вие на секоја приказна давате дополнителна вредност со страста која што ја носите и на кој начин ја доближувате приказната до читателите. Е, доколку и политичарите го немаат тоа, ќе бидат една само бледа верзија на себе или на некој нивни предходник. Така да ќе речам дека доколку жената сака, може да биде дел од политиката и може да биде навистина добра. Затоа што, знаете што јас често го кажувам тоа, има жени кои што сакаат да читаат, но и знаат да се нашминкаат. Има жени кои што умеат дома да сготват,
но и умејат и да се дотераат и умејат да седнат на маса, меѓутоа не само да седнат на маса, кои ќе седнат на маса да има и што да кажат. Значи, потребни се жени кои што имаат содржина во себе, кои што не се плашат на маса каде што има 8 или повеќе луѓе кои што се од спротивниот пол, од машкиот пол, да бидеш една или единствена на таа маса и да имаш храброст да кажеш тоа што го мислиш, па макар и да не биде точно, или макар и поголем делот присутните на масата да не се согласуваат со вашето размислување по однос на тоа. Така да, навистина е тоа индивидуално, меѓутоа, затоа што секој еден од нас си го носи во себе, јас, например, и таков лик сум. Од секогаш сум била борбен лик, од секогаш сум била и председател на клас и до основно училиште, па и во гимназија, кога бевме, секогаш сум човек во минатото, девојка, млад лик, кој што бил борец за правда, кој што секогаш сакал да го заштити другиот, а посебно па послабиот. И може би тоа беа некои навестувања како ќе се движи и одвива мојот животен пат понатаму. И на моја 20 годишна возраст, на иницијатива, морам да го спомнам, мојот брат, по негова заслуга јас сум денес дел од партијата ВМРО-ДПМН, рече ајде вклучи се и ти во унијата на млади сили. И тука се моите почетоци, значи од најниско ниво на хиерархијата во партијата, каде што како обичен член на Унијата на млади сили почна да се развива моето политичко портфолио, каде што можеме ве да кажам дека не било лесно. Навистина сум се соочувала со одредени демотивирања. Посебно ве сега ми текнува еден момент кога имаше оглас, ја спомнав Унијата на млади сили и одмаво тоа ми текна, имаше оглас за председател на Унија на млади сили во Прилеп, на кој што јас, следејќи го својот пркос, храброста која што имам од млади години, аплицирав на тој оглас и навистина на интервјуто поминав многу солидно, многу добро и меѓутоа не бев избрана за председател на Унијата на сили, само затоа што образложението беше само затоа што сум девојка, што сум жена. На таа позиција било предвидено и замислено да биде лице кое што од машкиот пол. Меѓутоа за 20 години. За 20 години, да, сепак раководството, да. Раководството во партијата навистина расти, ги увидува сите квалитети жените кои што ние ги носиме и им сме потребни на нашата партија да бидеме дел од нивните тимови. Така да, ми беше моето тоа не ме демотивира тука да застанам. Станав, па може би не бев председател на Унијата на млади сили, меѓутоа бев подпредседател на Унијата на млади сили, кој што па уште повеќе ги отвори патиштата во политиката, во партијата, понатаму да бидам портпарол на партијата, да станам советник и така натаму. Кога се бираат лица за Советот на Општина Прилеп, и јас би зборувала за локални рамки, но и зборувам и за парламентарни и на државно ниво, постои закон за квоти во кој што треба да учествуваат жени, да учествуваат во рамките на изборите, на советници, пратеници, во одредени структури и така натаму. Колку квотите или оваа законска легислатива е многу важна за жената да биде вклучена и дали ако постоеше таква, ќе беше вклучена или се уште ќе доминираа мажите, бидејќи факт е дека и во Советот на Општина Прилеп, и во парламентарниот состав, па повеќе од 70% се мажи, помалку се жени, пребројувајќи го и овој состав, и предходниот состав, и така натаму. Дали квотата или законската легислатива придонесе жената да биде повеќе вклучена, или пак веќе се подобрува свеста дека, например, навистина жената може да биде рамноправен партнер во, би не нарекла, овај вид на професија, политиката и одлучувањето? Знаете како, јас и друг пат го имам тоа кажувано, дека квотите навистина се малку и подценување за нас, жените во политиката. Зошто? Затоа што ако не беа квотите, ние немаше да бидеме во ваков процент каде што сме денес, каде што со закон е задолжително на листите и на листите за пратеници, на листите за советници во општините, 40% да бидат жени. Што значи, дека тука мене ме гледаат само како процент. Не мене, сите жени. Тоа е тоа она грубата рамка која што го дава тоа квота и затоа нас, жените, кои што сакаме да бидеме препознаени по нашиот нарав, по нашиот квалитет, нашата спремност, содржината што имаме да бидеме препознаени, ете тука малце доаѓа момент кој ќе речеш, ти си само квота.
Mm-hmm. Ки знае ако не беше ова квота, дали јас ќе бев тука или ќе беше некој друг маш кој што е далеку понеспособен mm-hmm. и со помалку квалитети и знаења во областите кои што треба да ги има човек, кој што треба да биде представник, народен представник. Така да, меѓутоа, ќе речам дека квотите нас и текако уште долго време ќе ни бидат потребни. Затоа што преку квотите, преку влегување, преку квотите во тие состави, можеме да ги скажиме зошто сме тука. Зошто треба да бидиме тука? Дека не е жената само еден декор, кој што е нашминкана, дека е убава и така натаму. Не е декор во политиката. Што да правиме бети кога, исто како земјата и природата, ние жените имаме таа величинственост, едноставноста, им да бидиме убави, им да знаеме да говориме. Што сме ние за тоа криви? Често не знаат мажите... И много е жално кога не чувствуваат само како декор. Меѓутоа, затоа сме тука да кренеме два прсти, да кажеме дека и јас имам нешто да кажам. Често знаат мажите да кажат не само во политиката, туку и во бизнисот, сака да кажува дека вие со вашите атрибути, женски атрибути, подобро успевате отколку ние мажите. Важат ли атрибутите, навистина, толку ли се важни? Не, далеко, или... далеко не се согласувам со тоа мислење кое што во народот може би преовладува, mm-hmm. а во реалноста навистина не е така. Ве, јас, например, не сум се соочила со такви ситуации, 20 години сум низ водите во политиката и во партијата, така да не сум се соочила со такви коментари. Меѓутоа, има одред, е тоа се сексистичките напади на жената, на политичар. Тие се тие работи кои што квалитетната жена ја тргаат да не се вклучи во процесите на одлучување. Каде што навистина сме потребни да бидеме не една, не две, не три, не пет, 10, 15. Дајте сите да се фатиме за рака, да бидеме што побројни. Затоа што она што може да го направи една Ирена, може да го направат и Ирена, и Бети, и Горде, и сите други, и уште три Ирени до неја. Можеме многу повеќе. Меѓутоа, и на тој начин ќе направиме еден поголем зид кон онај сексистичен напад кој што го има, па и не само жената политичар. Било која жена ја сметаат како најслаба алка во било кој синџир и многу е лесно за нејзино одстрелување, за нејзино етикетирање и така натаму. Меѓутоа, кога знаеш што си, како си, од каде доаѓаш и зошто си тука, ништо не допира до тебе. Бидејќи жените се генерално поемотивни, колку тоа помага или одмага во политиката? Знаеме да бидеме поемотивни. Да, емотивни сме, посебно сум јас емотивна, таков сум човек, емотивец сум. Често знам да ги доживувам, да ги преживувам одредени судбини. Дали тоа добро во одлучувањето или пак тоа е хендикеп во одлучувањето? Кога треба да се одлучува за заедницата, кога треба да се носат одредени одлуки? Мора да имаш емпатија кон заедницата. Доколку ја немаш таа, зошто си тогаш тога присутен? Мора да имаш чувство на љубов, на емпатија, да сакаш да помогнеш, да пружаш рака, да можеш да слушнеш, да бидеш на некого рамо, затоа што и ти еден ден си рамо, бараш рамо. Така да, јас мислам дека тоа е доблест на луѓето и тоа те прави да не си само камен, да не си само политичар, туку те прави да си човек, доколку имаш емоција во себе и секако дека како искусни луѓе нема да дозволиме да паднеме само на таа емоција, но добро е да ја имаме, добро е да ја имаме и меѓутоа знаеме до каде и знаеме колку и да не делува тоа на нас длабоко. Секако жената не е само политичар, жената е и мајка, и домајкинка, и така натаму, така да дали сето тоа влијае врз организирањето на времето за да може да се посвети човек на заедницата, на одлучувањето, еве поврзано и со политичките активности. Сега не знам дали искрено бете, дали вакво прашање му поставувате и на мажите гости што се политичари. Да бидам искрена. Најверојатно вакво прашање не им поставувате. Ете уште една дискриминација меѓу нас. Да. Затоа што мажите едноставно можат тие да бидат кои што се одсутни од дома, кои што се да се посветат на нивни хобија, на нивен спорт, на нивни занималности, кои што и треба да имаме здрави навики, да работиме на тоа секој за себе да има здрава навика и каде што дел од времето ќе се го посветува на тоа. Е тешко, живееме во такво време, навистина. Меѓутоа кога се сака, пак ќе речам, кога имаш љубов за политиката, ќе најдеш начин да изменаџираш се, да сватат и дома дека тоа не, тебе не е само што ти е хоби, тоа е дел од тебе,
што си политичар, што сакаш да учествуваш во процесите на носење одлуки, да менуваш за подобро на сите нас, затоа што некогаш е потребно да излеземе од рамките на индивидуалноста и да размислуваме многу пошироко за големата слика, за обшественото делување. Ако јас не учествувам во тие процеси и се тргнам само да бидам мајка, ако се тргнеш само ти и се тргна сите, повторно без свет ќе биде на мажите и повторно жените ќе бидат само декор, ќе бидат хоммеркери, каде што ќе имаат нивната работа ќе биде неплатена, нема да остваруваат право на пензија, нема да можат да бидат финансиски самостални и независни за се она што во животот може да им го приреди во иднина. Така да, јас во моментов до сега имам разбирање, посебно имам поддршка од мојот татко, е тој да го спомнам, него му е посебно драго и мило што јас сум дел од политиката, многу сме слични со него и мислам дека од него ги имам наследено овие мои квалитети за говорење јавно, во кое што уживам, значи воопшто не е за мене проблем да и сакам да го посветувам моето време на луѓе, на состаноци, на средби, да видам што е тоа што ги тангира, што е тоа што навистина треба да се стави приоритет еве за решавање на тој проблем. Во моментов е стварно проблем еве во Прилеп и мене како жена ме тишти тоа што не ни се ослободени пешачките патеки каде што и јас како жена и моите деца кога доаѓаат од училиште треба да се симнат на коловозите каде што не е безбедно за тоа е проблем на кој што навистина во моментов и јас работам и се надевам дека во иднина ќе имаме еден многу побезбеден град за сите жени, за децата и без разлика ве, да не ги делиме и за жените и за мажите. Така да, доколку седиме дома, нема да има промени, нема да има напредок, ако жените не учествуваат во тоа, нема да напредува едноставно обшеството. Како седи на Прилеп, или така ќе го поставам прашањето обратно, како Прилеп, како средина, гледа на жена политичар, на жена која што активно се вклучува во донесувањето на одлуките и активно учествува во Советот на Обштина Прилеп, координатор е на една политичка партија која што е владеачка во случајев на ВМРО-ДПМН во Советот на Обштина Прилеп. Тоа е предност или некаков недостаток оваа наша средина? Јас лично го чувствувам како предност. Јас лично го чувствувам како предност, затоа што, пак ќе кажам, тоа е нешто што ме исполнува, тоа е дел од мене и во никој случај не може да биде недостаток за мене. И јас само ги охрабрувам. Дали Прилеп нуди можности жената да доминира, да носи одлуки? Бидејќи, би гледала вака како средина, ниту на едно јавно комунално предпријатие нема раководител жена. Само никогаш не снимале градоначалник жена, реков никогаш не снимале председател на совет жена, не дека мажите не се добри во улогата која што ја играат, но еве за жените се училиштата, градинките и така. Дали тука има некаква родова еднаквост или нееднаквост и како може да се смени тој степен на одлучување, бидејќи на вистина па имаме и одлични жени кои што бизнес жени кои имаме, што да, водат да, да. Менаџираат со големи компании, кои што водат собствени бизниси, мали и средни без оглед какви и да се, значи имаме квалитетни жени кои што знаат да менаџираат, значи да знаат да носат одлуки. Им се давали таква можност некоја од владеачките структури ќе им дадели некоја можност некоја да се надеваме, на жените или се уште пак квотите ќе бидат доминантни? Како што кажав, квотите ни се нужно потребни нас, додека еве машкиот свет во политиката не се освести дека им требаме рамо до рамо, дека кога сме дел од нивниот тим е далеку подобар и затоа што она што можат да го направат жените, не го можат мажите. Мудроста на жената треба да се научат да ја користат. И мислам дека ќе дојде тоа време. Од имената му и покрај тоа што тие се така цврсто стегнати, не ги даваат функциите, не ги даваат фотелите во наводници. Меѓутоа, жената, доколку ја добија одредена позиција, нема да биде само заради фотелија, нема да биде само заради привилегиите кои што ги има. Верувајте дека ќе сака да направи нешто добро. Мислам дека раководството е кај нас во партијата навистина уште многу и покрај тоа што се освестува и дека уште многу повеќе ќе се освести дека ќе дава можност на жените да имаат раководни позиции, на тој начин ќе растат институциите, ќе на друго ниво ќе се модернизираат и се тоа на кое што ние како жени верувате имаме храброст. Имаме храброст. Навистина, меѓутоа треба да се даде само шанса.
После малце му е криво на мажите, зашто ни дале шанса, затоа што често ги надминуваме во моментот кога ќе добиваме таа шанса и ќе пробаат да ни го земат тоа поле на работа и видливост, невидливост, да скратат, да сака да ви скратат. Меѓутоа, не се откажуваме. Таков е животот. Два напред, три назад, па еден напред и некаде на средина, па од средина. И таков е всушност секаде во сите случувања на животниот тек. Ако го гледаат, ако ја гледаат оваа дебата, многу би најќе речат дека две жени, значи седат и разговараат и сигурно дека ќе се палат едни со други жени дека се палат. Ама не, ние сме спремни да имаме родителот не да. Од другиот пол од другата страна, но како и да е, време, драго ми е за изнесените ставови и вака за крај на овој разговор се надевам дека ова ќе биде мотивација за многу млади жени кои што ќе сакаат да се вклучат во одлучувањето, секако бидејќи е поврзано и со политичкото обшественото живење, значи мора да бидат вклучени во политиката без оглед која политичка опција би ја избрале. Јас верувам дека многу жени ќе имаат можност да го видат овој разговор и да послужи како пример како треба да се бориме за секој простор, не заради тоа да управуваме, него едноставно да можеме да се вклучуваме во однесењето на одлуки, бидејќи на жените е важно семејството и секогаш тргнуваат од клетката на своето семејство при одлучувањето, при однесењето на одлуки. За крај вака, само секако сите имаме некој кон што се стремиме. Ти го спомна твојот татко, го спомна твојот брат, се разбира семејството е секогаш одлична поддршка. Верувам дека и твоето потесно сега семејство исто така ти дава поддршка, бидејќи бара, како што рече на почетокот, жртви и политиката, одлуките, осуствување од дома и слично. Но мене ми е прашањето, која жена за тебе представува една мотивација за успех или... Сепак, тоа е машки пол, кога станува збор за политиката. Имаш ли некој кој што те мотивира, кој што... сакаш да ја цитираш, да достигнеш до стрел како неа и слично. Имаме ли тука во Македонија, надвор Македонија? Што те мотивира за да го правиш се тоа? Па жена. Или било кој лик. Јас би ја спомнала Еленор Рузвелт. Mm-hmm. Затоа што таа е еден таков лик која што успее да излезе од сенките на незиниот сопруг кој што беше председател на САД на Американските држави. Еленор Рузвелт која што покрито тоа што беше прва дама на Соединетите Американски држави, стана и говорник, стана активиста, стана дипломат, стана жена која што беше жената која што даде првата поддршка за основање на Обединетите нации и жената која што беше председател на комисијата кога се носеше првата декларација за човековите права. Ете, затоа мене Еленор Рузвелт ми е посебно драга личност и искрено ја следам. Имам и многу документарни следено за тој лик и ме инспирира, ден денес ме инспирира таа, затоа што... едноставно покажува пример дека не мора да биде секогаш маш оној кој што води. Можеме и ние, меѓутоа треба да научиме да влеземе во чевлите на другиот, во чевлите на жената и да видите какви патишта и колку предизвици е спремна да претрча на онаа патека од 100 метри со пречки. А тоа на вистина го можеме и покрај тоа што често сме на подпетици. Така да, јас сепак од сите би ја издвоила Еленор Рузвелт, ми остава таков посебен впечаток и во една прилика кога гледавме документарен со мојата ќерка Ања и тоа вака посебно ме допре кога рече: „Еј мамо, па ти си како Еленор Рузвелт, ти си говорник, ти си политичар, ти си лидер“, со глед на тоа што бев долги години, 6 години председателка на Унијата на жени овдека во Прилеп. И така да Ања го поврза сето тоа и на вистина, некако е сега кога рековте да дадам еден лик со кој што можам да ми дол или можам би сакала да се идентификувам, е точно тоа ми текна на моментот кога Ања ме идентификува со тој лик. Го препозна. Го препозна, да. Да. Инаку поддршката е многу битна. Некогаш наидуваме на разбирање, некогаш знаат да ни префрлат. Јас сум на вистина до крај искрена, меѓутоа... па најдуваме начин како да надополниме и да надокнадиме за оние сати кога не сме со нашето семејство.
Irena, благодарам што ни беше гостин во ова емисија Радио што се гледа, посебно во ова што го работиме како медиум за медиумска писменост и родова еднаквост. Се надевам дека те очекуваат уште многу борби, верувам, и но во тие борби ќе посакувам успех. При следна прилика се гледаме секако и ќе зборуваме за некои подобри успеси, поголеми успеси и поголеми можности на жената и политиката. Благодарам. Благодарам. Благодарам Бети на вас. Овдека навистина се чувствував пријатно, не го сетив ни времето кога ни помина. Се надевам дека повторно ќе се видиме, имаме што да кажеме и не само за тоа како е жената во политиката, дека можеме да зборуваме и за финансиите, со оглед на тоа што сум председателка на комисијата за финансирање и буџет во општина Прилеп, можеме слободно да зборуваме и за финансиите, за буџетот на општина на Прилеп и за се она кој што во иднина треба да го сработи локалната самоуправа. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас.